Шест противпожарни возила и 13 пожарникари речиси еден час се бореа со огнената стихија која избувна во семејна куќа на улицата Доктор Николиќ во центарот на градот. Густа чата од куќата започна да се шири околу 18 часот и 30 минути, за набрзо огнените јазици да се рашират во целиот објект и под кровот. Брзата интервенција на противпожарната служба спречи пожарот да се прошири, посебно имајќи во предвид дека се работи за густо населена улица, каде куќите практично се залепени една до друга. Некаде околу 17 часот и 30 минути, пожарот целосно е изгаснат. Во текот на вчерашниот ден имавме две интервенции, од кои една во Тернци, во соседната општина Чешиново Облешево, каде што беше зафатено дел од покуќнина и една штала. Таму учествувавме со три возила и шест пожарникари. Втората интервенција беше во централното градско подрачје во Кочани, каде што беше зафатена една кровна конструкција од куќа. Поради густината на градбите, моравме да учествуваме со шест возила и 13 пожарникари, за да не губиме време за дотур на вода и пожарот беше за кратко време локализиран, не дозволивме негово проширување. Објектот е комплетно осигуран, тоа е една олеснителна околност за сопственикот. Причините за пожарот ќе бидат накнадно утврдени со увидот. Според првични информации, пожарот избувнал во помошна просторија, од која брзо се проширил и на горниот дел од семејната куќа. Токму тој дел е целосно изгорен и е предизвикана значителна материјална штета која доправа ќе се проценува. Се претпоставува дека кога се запалила помошната просторија, во куќата се наоѓала само жената, која со помош на граѓаните била навремено отстранета од пожареното место. Меѓутоа, пожарот кој го зачади цел град преплаши повеќе непосредни соседи, кои стравуваа огнената стихија да не се прошири и на нивните објекти. Од Територијалната противпожарна единица од Кочани информираа дека во текот на вчерашниот ден интервенирале во семејна куќа и во населеното место Теранци, каде била целосно изгорена штала, а во пожарот биле изгорени и две телиња.